Štovani gledači, dobrodojdete ušte na една емисија насловена «Научите да живеете». Верувам дека денешната порека ќе биде порека која што навистина ќе ви помогне во голема мера да научите уште една голема лекција на животот. На лекција која што верувам, ако добро ја научиме, многу бракови нема да се разведат. Верувам дека лекција која што ја научиме, дека многу родители со синовите ќе бидат во подобри односи и обртно децата со нивните родители. Верувам дека пријателството нема да се прекинува и да се раскинува и верувам дека навистина ќе многу болки од нашата душа ќе бидат ослободени. Ќе зборуваме за една од најголемите теми во историјата на човекот или ќе зборуваме за една од најголемите болки во историјата на животот на еден човек, а тоа е прошката. Ќе го започнеме ова предавање со читањето на еден голем псалм кој што царот Давид го напишал откако е направил една голема глупост, извршувајќи едно големо неморално дело и покрај тоа што го направил тоа и сушност извршил и едно убисто. Како резултат на тоа нешто, тој го напишал овој познат псалм, во кој што навистина во него може да се виде искреното кајање и болката ради ова чувство на што го довело до вакво нешто како последица, да навистина го бара Бога со сето своје срце, да ја бара прошката. Во 50-тиот псалм или 51-тиот псалм, зависи која верзија на Светото Писмо користите, се вели вака. Помилуј ме Боже, поради големата Твоја милост и заради големата Твоја добрина, избриши ги беззаконијата моји. Многу пати ме изми од моето беззаконие и очисти ме од мојот грев, зашто беззаконието моје го знам и мојот грев е секогаш пред мене. Пред Тебе единствениот сгрешив и пред Тебе зло извршив, за да бидеш праведен кој ќе пресудуваш и да победиш кога ќе судиш. Ете, во беззаконие сум зачнат и во грев ме роди мајката моја. Но тие засека вистината во срцето и внатре во мене ми објави непознатата и тајна премудрост твоја. Пороси ме со исоп и ќе бидам чист, изми ми и ќе бидам побел од снег. Дај ми да ја читам, да ја чујам радоста и веселба и ќе се зардуваат коските мои ослабнати. Сврти го лицето своја од гревовите мои, избриши ги сите мои беззаконие. Апостол пророкот или царот Давид може словно се каже дека зборува за една од најголемите трагедии што се случиле во неговата душа, тоа е грешката која што направил и према другите, но во четвртиот стих вели дека највеќе сгреши према тебе. Така да слободно може се каже дека секогаш кога човекот греши, греши најпрво помеѓу према Бога, но подосна се појавува едно страшно чувство кое што чувство на вина буквално ја распарчува човечката душа. Ова чувство го доведува човекот многу пати во една состојба во која што не може да се помири со фактот на тоа дека е сгрешил, не може да туку така да го пребруди тоа и може би да кажеме дека може би многу често чувството за она преголема вина и која што постојано ни виси во умот е една од големите причини зашто луѓето посегнуваат дури кон својот живот. Во таков случај го имаме и Јуда. Знаеме дека и Јуда и Петар, на некој начин не само Петар, туку буквално сите од апостолите бегаат и сите се кријат кога Исус она вечер бива предаден, но од сите тие кои што го предадао, така да се изразам, или избега од него, како Петар што кажа, три пати се одрекуваше од Исус, јас не го познав него, не го познавам кој е овој човек, се исполнува оно што Исус го предвидува и го кажува дека Петре, Петре, ти додека не запее петело, три пати ќе се одрчеш од мене. Но Петар на крајот, откако сето тоа се случува, се кае со солзи, плаче и бара, баш како Давид, веројатно е на ваква, е на прошка, признавајќи го својот грев и се враќа назад, додека од другата страна чувството за вина кое што е врз душата на Јуда Искариотски, тој осознава исто својата грешка дека е предал невина крв, но не наоѓа сила да буквално да бара прошка од Бога, не наоѓа сила се врати назад кај Бога и како резултат на тоа тој завршува со што се обесува. Предпоставувам, како што веќе се реков, дека ова се една од најголемите
потреби на човечката душа да ја разбере вистината за вистинската прошка. Оно што можеме да го прочитаме низ оваа книга, Светото писмо, е навистина дека Бог е Бог на прошката. Тој проштева. Тој е Бог кој што вели Словото Божјо, неговата милост е нова секојдневно. Така да за него буквално не постои човек кој што не може да биде опростен, и единствен грев кој што не може да биде опростен, ако човекот буквално не побара прошка од Бога, искрено не се кае за било какво едно дело да извршил, ова светописмо ни зборува дека Бог е секогаш спремен. Ако човекот дојде со покајно срце и се кае за својот грев, повика кон него Бог, вели Словото Божјо, дека е достоен да ни ги опрости сите гревови. Во ова нешто што го прочитавме како псалмот на покајничката молитва на царот Давид, буквално се гледа во остатокот од овој псалм дека Давид почнува на некој начин да се освежува од Божјата милост и од тоа што Бог прогледува, на некој начин му го измива неговото срце со неговата милост и му дава одново една прошка. Но ова не значи дека кога ние грешиме и од такви димензии правиме некои си глупости, дека ова ќе нема последици во нашиот живот. Не сакам погрешно да бидеме разбрани, буквално речено дека се нешто што човекот ќе направи како грев во неговиот живот, во голема мера можно е да има и последици, како последица и во неговиот живот и во животот на неговото семејство. Така да царот Давид е направил е оваа глупост, но остатокот од Светото писмо кој што го пишува неговиот живот зборува дека Давид е имал сериозни последици за тоа, дека 4 од неговите деца загинуваат, самиот негов син е тај кој што го прогонува и е спил со неговите жени. Така да, се оно што буквално човекот ќе си го направи на овој свет и има и последици. Може би една од најголемите лекции за прошката на Бога може се види и на Голготскиот крст, кога Христос виси помеѓу двајца разбойници. Едниот на почетокот и двајцата хулат према него, но на крајот, откако поминува веќе времето и денот, едниот од нив се кае и вика: Господи, сети се на мене кој ќе дојдеш во Твоето царство. Христос од крстот му извикува: ти велам дека уште денес ќе бидеш ти со мене во моето царство или во рајот. Но оно што е значено е дека Христос, иако му ги прости гревовите, така да со самата смрт, кога ве човек умира на крстот, неговата душа заминува кај Бога. Но Христос не го симна од крстот, не го симна додека беше жив и да го анулира се оно што се случило во претходниот негов живот. Туку го остави на крстот и си ја плати својата цена. Но оно што е значено и битно е тоа дека навистина, како што веќе спомнувавме, дека животот не свршува тука на овој свет, туку продолжува во една вечна димензија, и дека смртта е само еден портал преку кој што поминуваме во таа друга димензија која што е самата вечност. Значи, Светото писмо ни вели за тоа дека ако човекот вистински се покае за својот грев, Бог е достоен да му го прости својот грев. Кој што веќе рековме, нема грев кој што не може да биде опростен од Бога. Нема грешник кој што е превише голем за да може Бог да го опрости. Единствен некој кој што не може да биде опростен е оној кој што не побара прошка од Бога. Затоа одново ќе кажам дека буквално животот кој што ни е даден со таа единствена цел, за да може додека живееме тука на земјата. Апостолот Петр вели: Бог е долго трпелив и не сека никој да загине. Што значи тоа? Зошто е Бог долго трпелив? Бог е долго трпелив и не сека буквално да ни замине животот, а да не сме побарале проска од него. Дека дефинитивно тоа е спремен да, ако од нашата душа излезе едно искрено покаяние, метаноја на грчки, едно покајничко срце да се појави внатре во нашата душа, кое што ќе жали, ќе се кае и ќе бара проска од Бога. И покајањето не е само а сега жалам, утре го правам мислото, туку се гнуси, се гади душата од тоа што е било и одлучува
со Божја помош да се отстрани од тоа зло кое што е било тогаш, Светото Писмо или она што го пренесуваат апостолите и пророците како збор Божи, може да се земе како една гаранција дека Бог ја опростува душата. Се разбира, едно од веројатно потешките нешта е многу често што ова димензија на прошката душата тешко ја разбира и затоа многу често ни се случува да некое си нешто кое што се случило во минатото, иако сме го исповедали, иако искрено сме се каеле за тоа, ѓаволот постојано и постојано ќе го донесува назад во нашиот ум и ќе тоа чувство на вина и обвинување постојано ќе не прогонува. Но тука е пак ќе кажам Светото Писмо кое што не посочува и ни укажува на тоа дека онака како што е одалечен истокот од западот, значи немаат никаква допирна точка, никаква близина, така Бог ги е избришал и ги заборавил нашите греои. Значи може слободно си има една доверба во Словото Господово, дека ако искрено човечката душа се кае, ако искрено се каемо од она што е било зло, тогаш Бог ни дава една гаранција дека греот ни го избришува и веќе не се сеќава на нив, на него. И затоа е важно и битно душата да ја прифати ова вистина, за да добие една вистинска прошка во себе си самиот. Сметам дека прошката, како што веќе спомнавме, е дефинитивно една од најважните вистини кои што треба да ја осознае човечката душа. Оти ништо пострашно не боле од тоа, од чувството дека не си простен и од чувството дека си виновен. Затоа Библијата постојано нагласува важноста дека секој еден ден човекот треба да доаѓа пред Бога со една покајничка молитва. И еден значаен дел од поучувањето на Христос е буквално било во врска со тоа колку многу е важна ова прошка да ја доживееме од Бога. Затоа ќе кажам дека од една огромна важност е човекот додека е жив да ја побара прошката од Бога. Секогаш кога сме на некој погреб и кога одиме да изразиме некој од нашето сочувство на семејството на починатиот, некако рефлексно излева од нас еден поздрав или вид на сочувство кое што е Бог да го прости. Што у суштина значи ова, рековме е дека ние изразуваме едно желба, едно сочувство со близките на починатиот, дека сакаме Бог да го прости овој човек кој што е починал. Но, како што веќе спомнавме во една од претходните емисии, Бог може да го прости човекот единствено кога човекот со неговата собствена волја, со неговото собствено сознание, со неговата собствена желба изрази чувство на жалење за оно што е го направил и искрено бара прошка од Бога. Тогаш, за овој случај, Светото Писмо вели дека гревовите ни биват опростени. Во моментот кога душата заминува во една димензија, која што, рековме, веќе е смрт, тој преминува и заминува на суд. Така да, прошката е нешто кое што дефинитивно може да ни го на некој начин возврати заедништото со Бога. Во посланието до Коринтијаните, второто послание, третото поглавие, апостолот Павле буквално извикува: «Ве молиме, помирите се со Бога». Единствениот начин на кој што може човекот да се помири со Бога е, рековме, да бара прошка, да се извини на Бога за она што е било. А Бог е овозможил преку крстот на Голгота една толку силно опростување и толку едно силно, како да кажеме, измивање на секој еден грев преку крвта на неговиот син Исус Христос. Преку неговите рани ние сме исцелени, така вели Словото Божјо. Што значи дека е една огромна важност да човекот, додека, како што веќе спомнавме, додека е жив, да разбере ова важна порека дека има прошка за неговиот грев и дека Бог е достоен да го опрости секој еден грев. Ако Бог е толку спремен да го прости нашиот грев,
Сега следи една друга лекција во Евангелието по Матеј, кога Господ Исус Христос во така наречената проповед на гората учи многу практични лекции за животот. Во една од тие лекции тој го учи, ги учи неговите ученици како да се молат. И тамо од тоа место произлегува молитвата Отче наш. И во еден сегмент од таа молитва е вметнато и ова: прости ни ги нашите долгови како што ние ги проштаваме на нашите должници. Значи, ако човекот, рековме, бар од Бога да му биде простен гревот, неминовно човекот мора на истиот начин да го прости гревот од некој си друг што е бил нанесен према него. Со други зборови, човекот мора да прости на другиот. Ние секојдневно, заради тоа што сме социјални битија, живееме во едно општество кај што сме постојано обкружени со луѓе, и се разбира многу често во овие така наречени човечки односи, доваѓаме до места